Од она што денеска го видовме и слушнавме, имаме добра причина да веруваме дека изборите ќе бидат фер и транспарентни и ќе бидат почеток на ново време за Македонија, рече Иво Вајгел, известувачот на Европскиот парламент за Македонија, кој заедно со европратениците Едвард Кукан и Кнут Флекенштајн се во еднодневна посета на Скопје. Резултатите од денешните средби со представници на четирите партии подписнички на договорот од Пржино ги сумираа во заедничка изјава и не дозволија новинарски прашања. 70% од жените во Македонија доживеале некаков вид на насилство во нивниот живот, соопшти Хелсиншкиот комитет за човекови права на Република Македонија по повод меѓународниот ден за борба против насилство врз жените. Организацијата предупредува дека ова продолжува да биде сериозен системски проблем, а државата се уште не успева да обезбеди ефикасен систем за заштита на жртвите. Турскиот председател Реджеп Тајип Ердоган денеска се закани дека Турција ќе ги отвори своите гранични премини за бегалците кон Европа, доколку Европската унија продолжи со својата политика, алудирајќи на вчерашното гласање во Европскиот парламент за привремено замрзнување на преговорите за членство со Анкара. Европските парламентарци со 479 гласа за и 37 против изгласаа привремено запирање на преговорите на Европската унија за членство на Турција поради несоодветниот одговор на Анкара во однос на обидот за државен удар на 15 јули. We'll be right back.